Ако се погледнат деталните урбанистички планови, несомнено ќе се види и насети тој апетит на урбаната мафија, која што, впрочем, доведува до ситуација на нарушување на некој начин на просторот, на животната средина, на се оно што на некој начин треба да биде јавен интерес. Многу често од оно што можеме да го видиме, се нарушува тој јавен интерес на сметка на профитот пред здравјето на граѓаните. Еден таков случај можеме да го инвестираме со момент, например, со кројачот. Кога одиме на Шнајдер, ако не му дозволиме на кројачот да ги зададе основните контури, тогаш се доведуваме во ситуација дека костумот не е претесен, може би, или не знам, преширок. Ова го кажувам како инвестиција на оно што се случува во урбанизмот, во самото планирање. Еден таков пример е деталниот урбанистички план C320 во Хром, многу добро познат и за вас. C320. Така, го спомнувам заради тоа што е доста проблематично од многу аспекти. Таму постои на некој начин своевидно одобрено урбано одивење. Еден таков случај ви е познат Дејан Лазич. Што се така, случува издавање така сега. На дозвола? Поништено да. Сега сте... Најпрво, да ви се заблагодарам за можноста што ми ја дадовте да еве кажам од оваа страна ситуацијата конкретно во со споменатиот случај. Има и други случаи кои што се не е само споменатиот случај кој што е во Хром. И самите кажавте дека за населбата Хром во важење е детален урбанистички план за градска четврт СЗ-20, кој што е донесен на 1. октомври 2019 година, е на технички исправа која што датирал негде 31.12 година, набрзо по донесувањето на овој план. Со овој план, бидејќи имав можност од претходно да се запознаам со ситуацијата каква беше пред донесување на планот, со носењето на планот, иако имаше бурни реакции тогаш во јавноста, имаше туди протести од страна на жителите на Хром за носење на овој урбанистички план. За тој план се успеа да се донеси во еден голем блок на населбата Хром, да кажам иде така на западниот и северозападниот дел на селбата, е дозволено индивидуалните куќи за домување да бидат зголемени многукратно во габаритот, зборам да добијат и во висина, приземе 3 спрата и подкрови и дополнително се зголеми габаритот. Да подсетам само дека пред да настави носењето на овој план, жителите на овој дел од Ѓорче, како и во други делови на Ѓорче Петров, беа фатени со детални урбанистички планови кои што има А намена. Што подразбираше тоа? Таа А намена подразбираше дека доколку постои можност на одредена градежна парцела да се обезбедат доволно паркинг места, се дозволуваше изградба на објекти со максимална катност од приземе 2 спрата и подкробје, далеку помали во габарит од овие кои што во моментов се градат и се изградени веќе во посебно во делот на населбата Хром, со што практично започна и овие големи проблеми кои што денеска ги имаме. Инаку најголем дел околу 70-80% веќе од тие градежни маркици кои што се дадени во тој период од времето на носење на деталниот план, дел се веќе изградени, дел се, да речам, во завршна фаза на градба. Во изминатава година, од кога јас сум, да кажам, градоначалник, немаме толков интерес за градба во Хром, бидејќи прецепсите се предходно веќе и атрактивни, да кажам, кои што биле локации, веќе даден. Веќе мислам се дадени за градежните маркици, а конкретно за случајот на Лазич, бидејќи не е само случајот, тука се појавува уште едно лице кое што со идентична, да кажам, ситуација на терен како што и господинот Лазич, тоа е фамилијата Чиковски. Може да разговараме, мислам, сега во тек нова, па јас да се обидам да објаснам како е постапката. Бидејќи борбата на Лазич ја отсликува на некој начин борбата на многу луѓе кои што сакаат да допринесат за планското градење, да не се дозволи урбано дивење, а со тоа да се стесне просто. Вака сега една работа само да разгледиќе, кога веќе има донесен детален урбанистички план за едно место, не може да стане збор за урбано дивење, ако се работи според параметрите кои што се вклучени во деталниот урбанистички план. Да, постои, деталниот акт е генералниот урбанистички план.
Апсолутно, меѓутоа овој детален урбанистички план за него јас доста се интересирам, бидејќи за мене имаше вака доста нелогичности како човек, дел од нив ги напомнав веќе во првиот дел на мојот излагање, меѓутоа урбанистички план два пати обжален пред Уставен суд и два пати, значи е негативно одговорен, односно дека тој урбанистички план е во ред. Во делот на она запазувањето на сите процедури, бидејќи знаати се местното Лазич и другите, таму имало организирано јавни анкети на кои што било барања да се изразат, на кои што јавни анкети учествувале и се местото Лазич, и се добро запознаени со процесот, бидејќи таму они пак барале 70% зголемување на габаритот и можноста да градат на нивниот објект, барање кое што им било одбиено. Значи, делот на правните процедури и законитост околу носењето на овој план е законски, а со самото тоа го потврдува тоа што и два пати, да кажаме, потврдува ставаме. Тога е во прашање ова, се е согласно закон, веќе слушна та флоскула, многу добро ја знаеме кога е во прашање. Па да, меѓутоа ние мора да бидеме по закон суде, сега. Може и мене не би се допаѓа. Не викам дека треба да сте против закони, нормално, секој еден ќе ни го каже тоа дека се е согласно закон. Има, кога сме веќе кај закон, кога сме кај деталните урбанистички планови, закон за урбанистичко планирање, член 23, многу е дециден во едни вакви ситуации, што треба да се направи. Се надам дека треба да има некаква политичка волја, како на централно, така и на локално ниво, да се обедините, особено во една ваква ситуација, дали може да го искористите механизмот, односно член 23 од закон за урбанистичко планирање, во делот на нели, суспензија и изработка на елаборати, дури се овозможува и на посебни градски четврти од деталниот урбанистички план за се запази јавниот интерес. Една работа само. Дејан Лазич и другото семејство во повеќе пати имаат поднесувано приговори и различни барања имаат за укинување, односно суспензија, да кажам, на деталниот урбанистички план во Хром за делумна или целосна суспензија. Значи, вака сега, пристапувајќи кон овој предмет, сериозно, особено во обзир земајќи ги нивните дописи со кои што се оспорува законитоста на донесениот урбанистички план и се посочува дека истиот предизвикува штета по јавниот интерес, по формирањето на урбанистичката комисија и наложи вистата ги провери сите овие наводи, да провери постапката за донесување на планот. Тоа што го кажав предходно. Значи, оваа стручна комисија ми извести дека за обвинувањата за нестручно донесување на ДУПОЦ са неосновани, дека не е возможна негова целост или делумна субстензија. Зошто е тоа така? Овој нивен заклучок е консистентен со предходните одговори кои што ги имале, како и се објаснување, така ги имаме добиено во неформални разговори со стручните служби на град Скопје, Министерство за транспорт и врски. За да еден урбанистички план биде укинат, треба да се изработи елаборат за суспензија кој би докажал дека со планот се предизвикува несомнена штета по јавниот интерес. А во конкретниот случај таква штета не постои, бидејќи барањата на Дејан Лазич на другото лице, сега да не го спомнам, бидејќи не го спомнувате вие во овој наш разговор, се однесува на начинот на реализација на две градежни парцели, зборам две градежни парцели од целиот тој план, што всушност е представува поединачен интерес. Евентуалната штета која реализацијата на оваа градба на една градежна парцела би предизвикала на другиот постоен објект од градежната парцела, се испитува и докажува при спроведување на урбанистичкиот план, односно при изработка на основните проекти за градбите. И истово не е предметна анализа на овој урбанистички план кој го насочува планскиот развој на едно подрачје. Кога е во прашање социологијата на урбанизмот, предпоставувам дека имате комисија за урбанизам во рамки на општината, не би требало да го гледа само моментот на тоа дали се запазени законските рокови, дали е исклучитуван законот. Тука ќе се согласиме дека тоа мора да се исклучитува, меѓутоа мора... Мора да се исклучитува, ние мора да работиме со него по закон. Сега немаме дали нешто... Кога е во прашање планирањето на просторот, на животната средина... А, тоа е да. Треба да малце на подолгорочен план да гледаме, бидејќи гледаме, се соочуваме со загадување. Види, апсолутно... Дејан Лазич е само апсолутно... Таа целина... Тука ќе се сложам со вас дека тоа треба се прави, ние тоа го правиме во овие дупови кои што ни се во постапка збор. Јас не можам се навраќам на назад, има дупови и други, што многу повеќе
прават штета, да кажем, од овој што е направен во Хојм. Дупот за Александрија на Себота би го спомнал. Таму имате планирано еден куп згради, немаме детска градинка. Немаме детска градинка, тоа листата е планирана на постоечки објект што никогаш нема да се помести од тука, тоа е фабриката Технорес. Дополнително немаме планирано таму училиште. Еве во новиот план СЗ-16, кој што е во постапка, избришавме градежна маркица за зграда, оставивме чиста маркица за градинка. Ама, видете вака сега. Сакам да се задржам, бидејќи вие спомнавте приносење на планови. Јас можам да кажам за тоа што ние и како постапуваме. Основно приносење на секој план е да има адекватно место за нова детска градинка, за ново училиште, за нови зони за спорт и рекреација. Тоа приносење на планот за Хром не е возможен. Кажам вас дека тука се зголемени габаритите, дури апетитите на жителите биле многу поголеми, за среќа, значи е завршено ново ниво на кое што сме останат. Дали имале можност да барат повеќе, дел од нив имале можност да барат повеќе, но за среќа не го добиле истото. Меѓутоа сега имаме на ситуација која што јас ја анализирам повеќе од човечки аспект. И тој процес кај нас во општината се води негде повеќе од година и пол можеби, уште далеку пред јас да дојдам градоначалник, мислам дека стартот беше негде во јуни-јули таа година 2021. Она што можам да го видам од системот за одобрување на градешни дозволи, во делот на случај со Лазите, ако збориме, таму во моментот кога станав градоначалник веќе имаше пресметка за комунали и платеност према град Скопје. И, значи, доби одобрение за градба, согласно закон, пошто беше информиран и господинот Лазич, дека има можност да се жали до второстепена комисија на при Министерството на транспорт и врски. Тоа правото си... Транспорт и врски, значи, го разледуваат, се запира постапката, после тоа со напомена за кои услови треба да се доисполнат од страна на инвеститорите со цел да може да се продолжи постапката. Сега, која е процедурата, јас ви ја кажувам, во меѓувреме, бидејќи помина доста време веќе од тогаш, инвеститорите ја дополнуваат самата постапка со баралите лаборати кои што им се... Значи, има доставено многу добри анализи, па, видете, документи... Едните и другите имаат доставено мислења и аргументи од срчниците. Добро. Сега, како да ви кажам? И на Дејан Лазич, ако ги гледате од негова страна, са аргументите добри. Ако ги гледате и од другава страна аргументите, сега ниту јас, ниту вие не сме урбанисти или архитекти, за да даде на конечен суд. Тука, меѓутоа, па ќе станеме со оглед на тоа што треба, но сепак сакам да ви кажам една работа, дека секогаш тука се работи за мислење. Крајниот збор, еве предметот се уште, да кажам, не е конечно реализиран во наша страна. Сега имаме интервенција од страна на Управниот инспекторат, бидејќи поминат доста долго време. Ја чекаме реакцијата од нивна страна и насоките кои што ќе ни бидат дадени како да постапиме во иднина со случај. Бидејќи, знаете како е, сега тука има и човечки момент, меѓутоа има дел од закон што треба да се почитува. На крајот од криштата не сте исцрпени сите правни лекови во делот на реакцијата на семејството Лазич на другото семејство, бидејќи истите можат и доколку стане збор за добивање повторно на градежна дозвола, повторно може да се искористи механизмот на второстепената комисија, која што доколку по втор пат го одбие. Барањето тука приказната завршува. Со овој дел и тие нема да бидат во можност да добијат. Ако сега инвеститорот дозвола градба, вие побарате од како, да како највисок, да, како највисок орган кој што од второстепено одлучување може да донесе таков заклучок и во случај пак да ја одобрат, да кажат дека сега со моментите кои што тие самите ги побарале, како недостаток, да кажем, ајде во предходната процедура, доколку е сето тоа целосно е во ред, во тој случај крајната инстанца е, мислам, дека тужба до преку граѓански суд, мислам дека. Добро, мислам дека има опомена за кривична пријава против врст, осема за крај. Опомена за кривична пријава против кого? А мислам дека ќе биде против вас, тоа најверојатно Лазич okay. Па видете, кривична пријава може да поднесе секој, меѓутоа аргументите може да се така да не е проблем. Пред да дојдете да бидете градоначалник на општина Ѓурче Петров, покажавте на голема амбициозност во борбата со урбаната мафија,
би рекол дури ја најавивте таа борба со урбаната мафија. Лазич го запознавте токму во оној момент на вашата кандидатура кај него дома, бевте заедно со уште неколку луѓе и велите вака: во Хром се гради надвор од сите светски стандарди за урбанистичко планирање и уредување и има големо непочитување на правилници за градба. Пример за тоа како се задоволуваат апетитите на градежната мафија стимулирана од власта во заменување е семејството Лазич. Оваа борбеност ја покажавте пред да седнете да бидете градоначалник, сега некако изместени ви сте параметрите и ставовите. Како гледате дека ми се изместени сите параметрите? Ако делам согласно закон, ај ке ве замолам вако објаснете ми како ми се изместени параметри, ја делам противзаконски? Добро, и тогаш сте можеле да кажете... Во тој момент, јас еве искрено признам дека не сум бил запознаен со сите овие факти кои што сега ви ги набрав. Као прво, желбата, интенцијата на семејството Лажиш за тоа би многу поголем габарит на градба, од тоа што во моментов го има добија некако маркица. Јас сега тука не сакам да предпоставам дали сите овие реакции се заради незадоволени лични апетити. Јас не навлегувам во тој дел, него гледам фактичката состојба која што имаме во моментот. Во тој момент не били изнесени сите факти како што треба и од нивна страна, не се презентирани, да кажам, правилно, со на некој начин што е направена и злоупотреба, да речам. Во тој дел, на самиот момент на предизборна кампања, желбата се реши одреден личен проблем. Зашто јас не негирам и секој има право да си го реши својот проблем, меѓутоа не може да се однесува селективно кон давањето на информации во однос на она што е во негов интерес, а што е реалната и фактичката состојба на терен.